додека Орбан оди во Грузија за да ја честита победата на проруската партија, Шарл Мишел повика на истрага за парламентарните избори во Грузија. Во продолжение зборуваме за најновите светски случувања. Посакувам добро утро и убава работна седмица. Добро утро и на тебе, убава работна седмица за тебе и за нашите гледачи. Андонович, ајде да започнеме со последните случувања во Грузија. Па таму имаше парламентарни избори, победи владеачката проруска партија Грузиски сон со 53%. Второ пласираната та опозиција и сето она што е бидејќи разедината 11%. И веќе почна самата председателка на Грузија изјави ја обвини Русија дека имало мешање во изборниот процес и оттаму владеачката партија Грузиски сон победила и ова е очекувано едно сценарио. Ќе потсетам дека само пред две недели исто така една поранешна Советска република и под руско влијание, да кажеме, Молдавија имаше сличен исход, каде што има борба помеѓу проруските, односно оние сили кои сакаат овие држави да ги приближат кон Москва, и прозападни, кои знаеме како завршуваат денес, кои пред десетина, алудирам пред се на Украина, кои нели на Мајдан 2014 година првим победија проруските сили, па потоа дојде до Мајдан и уривање на тогашниот председател Јушченко и поради тоа, се извинам, Јанукович, и после тоа дојде до ова што се случува сега во Украина. Ќе потсетам и дека Грузија е една од поранешните советски републики која на неколку пати се обидува да се приближи кон Европската унија и кон НАТО, што исценира 2008 година руска воена интервенција и прогласување на две проруски територија, Абхазија и Јужна Осетија, за независни држави. И да скратам, ова што се случува во Грузија е очекувано, особено што и она во Молдавија беше очекувано. Прозападните сили се обидуваат да ја дестабилизираат на некој начин политиката на Москва, и второ, луѓето таму очигледно сакаат додат према Западот. Но според изборните резултати се уште има повеќе кои гласат за грузискиот сон конкретно, и останува проруската партија на власт. Е, сега ќе видиме дали може да дојде до нова шарена револуција во Тбилиси, дали може да дојде до Мајдан, Мајдан како синоним на оно што се случи во Киев 2014 година, бидејќи според председателката на Грузија и според опозиционерите, тие не планираат да влезат во собранието, во парламентот, и така да му дадат легитимитет на победата на грузискиот сон. Туку не знам што планираат, ќе видиме. Се страхува дека може да дојде до немири, да дојде до некоја шарена револуција, дека може да дојде до некој нов Мајдан. И сега можеме само да шпекулираме доколку дојде до тоа. Тоа ќе биде мал де фокус на политиката на Москва, која нели покрај ова што го прави во Украина, успева да некој начин да добива поени и околу ова што се случува на Блискиот Исток. Дали е ова возвратно на Западот, со Молдавија па Грузија, ќе видиме во наредниот период. Во Духа, представници од САД, Израел и Катар преговараат за конечен прекин на огнот во појасот Газа и ослободување на заложниците. Тие заложници, прашање, живи ли се? Тоа да го каже? Првин, по кој знае кој пат преговараат. Второ, јас повторно ќе кажам, мислам го делам мислењето на многумина што тоа го рекол е пред мене, а тоа е дека Нетанјаху и неговиот кабинет сега за сега не планираат прекин на огнот. Особено не додека не бидат пуштени сите заложници, а очигледно и додека не ги тргне сите овие упоришта кои тој ги смета за закана за безбедноста на Израел. Но овој напад што се случи врз Иран само покажува дополнително дека Нетанјаху сака да купи време и овој вакуум простор до председателските избори следниот вторник. Во САД, бидејќи јасно е дека ако победи Бајден, тој има малце поинаква политика кон Израел. Зборувам како кабинет, не Бајден, него демократите и Камала Харис, но доколку победи... Не збуни со Бајден. Да. Па сакам да кажам, Бајденовата така, администрација до сега беше така. Значи, Соединетите Американски држави даваат безрезервна подршка на Израел, но кабинетот на Бајден и веројатно на демократите и на Камала Харис
веројатно ќе пробаат да го обуздаат Нетанјаху во своите намери за користење на ситуацијата која се случува сеа, а тоа е освен што се брани од тероризмот, за што има право, се прави и огромен број на цивилни жртви, што е недопустиво, како и да сврти секој цивилизиран човек ќе каже дека да, Израел има право да се брани, но дали во оваа мерка и дали тоа сразмерно користење на силата, како што тоа и Русија го направи во Украина, тоа ќе покаже времето. Сега, ако дојдат па републиканците и Трамп на власт, веројатно Блискиот исток ќе пукне уште повеќе, бидејќи па Трамп е многу поблизок со Нетанјаху во тој начин на справување со целата таа состојба, но и демократите и републиканците се многу прилично воздржани и тактични пред изборите, бидејќи има големо арапско и муслиманско гласачко тело кое, како и да свртиш, нема да дадат подршка за кандидатот кој ќе заговара Израел да продолжи да го прави тоа што го прави. Ме праша за мировните преговори во Катар, по кој знае кој пат, форма без суштина, мене ми падна во очи и од нигде никаде Египет, кој и те како регионална сила некако беше воздржан, тој има историја на конфликти со Израел, сега е мирен. Ал Сиси, човекот кој е председател на Египет и кој дојде со државен удар во Египет како поранешен генерал, повикува на некој мир и прекин на удар, што ми делува само форма без суштина. Јас мислам дека до исходот на председателските избори во Соединените Американски држави Нетанјаху ќе се обиде да добие што повеќе позиции за да може утре да ги брани, ако евентуално се седне на преговарачка маса. Од друга страна, мораме да го споменеме и нападот на Израел врз Иран, што само покажува дека таа приказна не само што не запира, туку ќе продолжи. Иран сигурно ќе возврати, тој и најавува дека ќе возврати. И сега она што е можеби најинтересно е кога ќе возврати и како ќе возврати, бидејќи Иран сигурно нема да дозволи достоинството да му падне после овој напад со Израел и тоа ќе нема крај. Израел ќе му се одмаздува на Иран, Иран ќе му се одмаздува на Израел и тоа ќе се држи под некаква контрола се додека не дојде новиот претседател на САД. А кога ќе дојде, ќе видиме каква ќе биде неговата политика и покрај тоа што се навестува дека таа политика ќе ескалира, особено што па и Русија и Иран сега имаат некој договор кој во наредниот период ќе го потпишат, не сакаат да го потпишат за време на самитот во БРИКС, за да не ги мешаат другите овие учесници, туку ќе има еден билатерален договор, а веќе се шпекулира дека тој билатерален договор ќе биде Иран да добие технологија за атомско оружје и Иран да добие технологија за некакви авиони, напредни системи и сето она што русите го имаат како технологија, а доколку тоа го направат, тогаш Иран дефинитивно како и Северна Кореја, како и Израел и сите оние држави кои имаат атомско оружје нема да може да им бидат цел на некаква воена интервенција од надвор. Андонович, благодарам. Благодарам. За сите оние останати детали поврзани со светските случувања, како ќе се развива денот, секако читајте на slobodanpechat.mk, а Слободен Печат тука е за вас да ве информира и за убави нешта, односно да ве информираме каде можете да се релаксирате, да се опуштите, кои се настаните кои што можете да ги посетите, одберете си го вашиот омилен настан. Тука е нашата Ана која што не известува во нашата редовна рубрика каде во слободно време бидете на Слободен Печат.